Али, Е, да ве прашам, се сместивте? Да. Не. Не, чекај, Да, не. Само јас се сместив. Кажи, кажи. Значи, ја мора да спијам на кревет. Што да правам со Јупце да боли. Ајде, на спрата стави. Не стави никој на спрата, го врвата група што дошло се испрала кревет и долу. Што не пееше па? Се. Нема Значи, врска, ја ја не сум правил. Прва група, има ли некој расположен да му даде кревет доле? Да. Ете, мене ми дадоа. Ја го предадов од кревет на Дали си сериозен, Игор? Прв кога влегов, ти кажав, Игор, да спијам доле. Има па муки, прашај го, прашај го. Аха. Не, готово, договорено, дадено. Добре, да, направи. Мене зови ми. Ја ќе спијам долу или нема ништо да спијам. Ние траско А, правиме. ако не спиеш тој други, да? Ја не можам бура. Нема да спие никој. Верувам во енергија. Во енергија. Затоа што ми се случи пред неколку години, дојде мајсторот, има грандмастерот наш што е за Винчук. Добре. Да, Вилјам Чен. И дојде ми лечеше повреда на рамо, стварно со биоенергија, како се вика. Како на Карате Кид. Концентрација. Да, со концентрација и стварно не чувствував болка во следните Па сат не два. си единствен, Ми кажа. во цел свет веќе се знае дека све до енергијата и све до Но не е енергија, мозокот. постои Ти факат. очигледно верува, кој верува тука, кој не верува енергијата? Ја верувам. Ја, да. Во таа енергија толку, можеби таа имала таква енергија што и ја пренесе. Не, ние Само сме, да ние се викаат карма, ја верувам во карма. Ја верувам во карма, да. Карма, дека го правиш лошо, па го Ќе најдеш. Знаеш дека лошо најчесто тебе ќе ти се врати. Случува баш она што баш највише. Знаеш што е проблемот? Што ние сме вибрација, енергија. Да, факат, ние не сме тело, ние сме вибрација. Како вибрираме, така живееме. Така да. Знам, сега има некои поговорки кои ја ги гледам како тези, више се досаден. Как ви ти се мислите, така ти. Али тоа е факт. Знам, се ја верувам и доста сум читал, сум се едуцирал на таа поле, многу се Куќата Преубаво. Добро ви е? Да, супер. Да. Мене не ми се свиѓа спалната. Спалната твоја. Спалната. Ќе се најде некоја Ама мене има пора три луѓе се упита. Кој тие три луѓе? Кој спие доле? Јас. Ја. И гледа се собрале, ајде, Армир има право да спие. А зошто јас да немам право, а ти да имаш право? Зашто јас сум 2 метри и 100 кила, ќе ти паднам на глава. Нема да спиеш ти, он ќе спие. Добро. Јас да спијам доле. Ако падне на тамо, нема проблем. Ма не можам горе спијам, Игор, ќе се обрнам. Банан. Е, па добри се, бе. Добро, се, бе. Слушај, Реков, па слушам, може бе, црвени се, да се знаеш? соблечете, раскомотете си Слушајте, сите. да си одредиме Хитна. секој место. Е, тука главните криминалци. Па, по малце место кај да си ги ставаме стварите, бе. Ете, сега не Да, знам. тие што се на цигара, нека допушат. Брат, да облечем тренерки. Што? Ајде, бе, нема врска. Ама побрзајте малце за да седнеме пак. Дали што се прави? Не знам кај ми е куферот, не знам таму да влезам. На Александра. Сандра. Не? Не си паднала? Па и на Александра дека падна. Ајде, благаме да се пресоблечеме. Добре, а не можем да... А не сега. Јас сакам нешто е моето следно нешто што сакам да го направам како Ние експеримент. сме мажи, ама вие се жени, бе, поголеми мажи од нас. Да. Која прифатиле? Шо? Шо експеримент? Да, сакам да отидам да пробам да живеам, па да почнеме, ајде, со една недела сам во дивина. Авангард. Да отидам у планина и сам буквално да почнам со една недела. Храна? Ќе земам колку што можам и ќе пробам. Се попалив по овие, нели, Survivor, више со години ги гледам да планинарам, Ево нешто така, наваму нешто натаму. не можам. И сакам да пробам, да видам. Јас, брат, имам прекрасна викендица на прекрасно место во планина. Со скара. Пази, никогаш досега не сум се осетил сам да одам, таа идеја ја имам одамна, никако да остварам, затоа што знам дека ќе отидам од утро таму, а вечер по темница ќе се вратам. Зашто да се врати после не знам? Нема шанси теоретски. Зашто? Дивина, постелија, сам. Бра, да, незгодно е малце така кога ќе се најдеш. Сите сме јаки вака кога правиме муавет, ама таму кога ќе остане сам, бра, на планина, темница, мртва темница. Тоа нормално, не, се е на нула вака. Ти си спремна за мажење, те видов, ама не сакав да ти кажам, чекав да те најчекам момент да ти кажам. За мажење? Домаќинка сакам да ти кажам дека си. Кој мажење што те на тебе? Јас сум спремна за да се грижам сама за себе, уживај. Е, браво. Што вика да спремна за мажење? Спремна е. Спремна за мажење, од тука кога ќе испаднеш, кога ќе испаднеш од тука вака. Не, точно. Кога ќе испаднеш од тука, сите што те гледаат дека миеш ќе сакаат да те земат за жена, ќе те запросуваат и така натака. Затоа нема да се трудиш околу кујната толку, прави се мрзлива. Не, види, ја одма ќе им кажам на камери, нека не мислат оти ако мијам садови, можат да ме женат.